Сезоната за наводнување започна, а првите литри вода веќе се испорачени до земјоделскиот комбинат Пелагонија, рекоа денес од јавното предпријатие Стрежево. Оттаму велат дека се она што е порачено од водокорисниците ќе се испорача, а предпријатието е максимално подготвено за оваа сезона, со човечките ресурси, но и со нова механизација. Моменталната кота на езерото изнесува 105 милиони метри кубни вода. Цената останува иста, 1 денар по метар кубен вода. Оваа година се зголемен бројот на водокорисници, но изголемени се површините кои што ќе се снабдуваат со вода. Значи, она што сакам да кажам дека владините политики успешно се рефлектираат на терен, значи она што значи помагање на владата во сферата на земеделието, субвенциите така натаму, натера што повеќе земеделци да влезат во таа сфера на земеделие. Ние како Хидросистем Стрежево знаеме дека одигруваме клучна улога бидејќи водата представува главен фактор за зголемување на приносите на тие земеделски површини, односно земеделските култури даваат повеќе приноси, така беше и со изминатите години. Значи ланската година иако беше екстремно сушна година, јавното предпријатие Стрежево максимално им излезе пресрет на водокорисниците и навистина имаше максимални приноси во Пелагонискиот регион. Колку се важни системите за наводнување за земјоделските површини покажува и фактичката состојба, велат од Агенцијата за развој и поттик на земјоделието. Мислам дека тоа се кажува од година на година, нивните приноси дека секоја година се некој процент повисоки од претходната. Мислам дека тоа доаѓат од самото наводнување, односно од овие системи кои располага нашата држава. Како што претходно се спомна дека има дел од некои системи кои недобро функционираат, али владата дават крајни напори, сето тоа да биде санирано и да бидат задоволни земјоделците. Јас негде систему користам на отприлика околу 30 и неколку хектари. Претежно, да речам, садам ченка. Ченката ми е главна култура. Современи системи за наводнување користам тифони. Ова година негде на 2 хектари ќе поставувам систем капка по капка. Сега дел донација од УСАИД, дел му е инвестиција. Вода од Стрежево ќе добијат и земјоделците од Обштина Новаци. Во текот на еднава година на Стрежевските води ќе се радуваат и земјоделците од Обштината Новаци, каде што се очекува системот Стрежево да биде присутен на некаде околу 3000 хектари од село Добривоци до село Гнеотино. Тоа ќе биде голема работа и нашите земјоделци, како земјоделците од Логоварде или од Крабра или од Егри, нема повеќе да се гледат во небото за да оспорат нешто од она што посеја. Проектот за вода преку Црна на вистина е, тој е добар проект. Имаме со градоначалникот Новаци, значи, добра соработка. Го иницировавме заеднички, јавното предпријатие Стрежево, заедно со Обштината Новаци. Така да со тој проект ќе се наводнуваат околу 3000 хектари, значи земјоделски површини, и сметаме дека тоа ќе даде поттик, односно поддршка за зголемување на родот, односно зголемување на производството во тој регион. Во Македонија има системи за наводнување на 145.000 хектари обработливо површина, но тие недоволно се користат.